Добар ден, пријатели, и добредојдовте во уште едно издание и рубрика Прашања и одговори со Јосиф. Името кое што најавивме е Јосиф Дамјанов и денеска одвоив седум прашања на кои што ќе дадам одговори. Повеќето од прашањата се поставувани на социјалните мрежи, во моја приватна порака. Може да ги користите, подолу има на екраните како може да ги најдете моите профили на Инстаграм и на Фейсбук, кај што е најголемата интеракција. Може да го правите тоа и користејќи го хаштагот AskYosif. За да оставиме повеќе време за прашањата, односно одговорите кои што вие ги барате, веднаш ќе почнеме. Стефи Лефтеровска, која што прашува: што мислиш за справите за вежбање од Топ Шоп? Дали се воопшто ефективни или само правење пари? Стефи, се што ќе платиш, а не го користиш, е трошење на пари, односно од другата страна некој прави многу добри пари. Разликата никогаш нема да ја направи справата или вежбата, туку разликата секогаш ќе ја направи човекот што ја користи справата, односно вежбата. Затоа јас би те советувал да што и да користиш, што и да купиш, да не стои дома како закачалка, како што многу луѓе го прават тоа со Орбитрекот. Нека дури и не ти требаат справи, не ти требаат никакви реквизити, можеш да бидеш активна и дома и да направиш разлика. Затоа ја не би ти дал одговор и не би окривил било каква справа, фитнес центар или вежба, напротив, би те охрабрил да што и да правиш, го правиш континуирано за да направи разлика.